Палењето на стрништата и трските во Охридскиот регион почна да излегува од контрола, откако минатиот викенд повторно изгореа огромни површини со трска во Струшкиот појас, запалени беа трски и во Охрид, а шумски пожар пак уништи неколку јаболкови насади. Пожарникарите информираат дека цели 14 години не се памета толков број на интервенции, вкупно 138 од јануари до сега. Да избегнуваат да палат оган, да не уништат таа вегетација, или ако сакаат да ништат, нека ја покосат, нека ја соберат на отворен простор, нека пријават кај нас дека во дадениот момент тие палат, што е и правило, затоа што секој пожар, секој кој што ќе го примети пожарот, ќе должен да го изгасне пожарот, ако не се доведе во ситуација да по собствениот живот. Ако сматра дека ќе се загрози тој, тој ќе пријавите кај нас. Овоштарите пак велат, човекот свесно оди сам против себе. Пожарите уништуваат живеалишта на птици, ја уништуваат флората и фауната, но и хранливоста на почвата. Вината ја гледаат во слабата едукација на земјоделците кои најчесто овој период палат по нивите, но и во институциите кои со години не преземаат конкретни мерки за ваквата последователна еколошка бомба. Не се свесни дека на повеќе начини самите себе се си врша штета и на се она што не обкружува. Бидејќи со палењето на стрништата се уништува горниот слој од почвата, односно бактериите, и така да тој дел од почвата станува скоро нефункционален. Значи, тука имаме еден проблем, потоа можно е пожарот да се прошири низ овошни насади, кои што посебно ова година доста ги имаме, значи, во Охридскиот регион, и плюс нормално и загадување на животната средина. УНЕСКО не сугерираше вакво неодговорно однесување и негрижа за животната средина со уништување на флората и фауната. Свесно се премолчува намерното уништување на природата, реагираат и од опозицијската ВМРО ДПМН. Ката се подготвуваат терените за узурпација на крајбрежјето на езерото преку нови градби. Профитот на СДСМ оди до крајности. Се уништува животната средина, се пали трската на крајбрежниот појас, се подготвува теренот за нови дивоградби, а нема никаква контрола од надлежните институции. Горењето на трската е честа глетка периодов на Струшкото крајбрежје. Граѓаните и екологистите неколку пати досега алармираа дека зад пожарот се кријат економски и градежни интереси покрај езерото, односно за изградба на угостителски објекти. Истиот сомнеж го имаат и од невладината извиднички одред, кои по последниот мониторинг установија дека крајбрежниот појас во Струга се наоѓа во очајна состојба.